Зголемен е бројот на деца заболени од овчи сипаници во Куманово, покажуваат податоците на Центарот за јавно здравје. Трендот на заболени од варичела почна од октомври, а само овој месец се регистрирани 119 лица. Од почетокот на годината вкупно заболени се 350 лица. Според податоците 80% од новозаболените се деца на возраст до 14 години, повеќето од градинките и училиштата. Меѓу заболените има и деца кои што се значи новородени, а има и оние што се возрастни, односно членови на заболените деца. Во однос на начинот на пренесување, нели, тоа представува капкова инфекција која што најчесто се пренесува преку кашлање, кивање, говор и исто така и преку непосреден допир, како што се преку играчките, односно во самите колективи, како што кажавме, или преку заеднички прибор користење. Од значено за нас е тоа дека најголемиот број на заболени се од училиштата. Ова година овој месец имаме 89 заболени. Од сите речиси училишта има пријавено, а најголемиот број ги пријавуваат матичните лекари, особено педијатрите, бидејќи тоа е нивна популација, нели, тие што ја лекуваат. Над 14 години има по еден случај до 49 години на возраст. Така по еден случај од тие возрастни групи, тоа се оние мајки кои што не прележале во детска возраст, така да тие сега се инфицираат. А значително е дека оној кој заболе од варичела, односно од овчи сипаници, остава солиден имунитет, значи доживотен имунитет, веќе не се разболува од овчи сипаници, меѓутоа вирусот останува во организмот, така да при некоја состојба кога е намален имунитетот, може да се појави херпес зостер се вика заболувањето, значи кое што е така вирусот, значи тогаш да се активира и да даде таква форма на херпес зостер. Епидемиолозите појаснуваат дека периодот на инкубација на вирусот трае од 10 до 23 дена. Истиот се пренесува преку капкова инфекција и непосреден допир. Се манифестира со појава на осип кој започнува од главата. Лекувањето е во домашни услови. Најчесто заболените поминуваат со лесна клиничка слика, но има и случаи со воспаление на белите дробови. А најзаразно е детето еден ден пред појава на тој макулопапулозен осип, односно на тие прво оди осипот во налети и најчесто прво се јавува на главата, значи во косата, позади ушите, така на вратот, на трупот и на крај на рацете. И тоа е интересно дека се тие прво е тој осип во вид на мурчиња исполнети со водичка кои за 2-3 дена до 5 дена под се вуваат како гнојаници или крустички и заздравуваат. Кога веќе ќе се појават тие крустички, 2-3 дена после појава на крустите, веќе тоа заболено дете, значи не е веќе заразно. Од она што е значено за нас е да не настане таа суперинфекција, односно да не се чешаат тие крустички, да се убаво дезинфицираат рацете, значи да биде проветрена просторијата, да едноставно богата витаминска исхрана, ако доколку има температура детето, користење на симптоматска терапија, значи купки, може витаминска исхрана, како што реков, и едноставно за нас е дека знаеме дека поминува со лесна клиничка слика, меѓутоа за оние групи што се помали деца новородени или пак повозрастни може да се појави и тешка клиничка слика со воспаление на белите дробови, на мозокот, на мозочната кора, така да имаме појава и на Рејов синдром, така да некои завршуваат и доста тешко. Заболените. Според податоците на Центарот за јавно здравје Куманово, лани од овчи сипаници биле заболени 94 лица, а предходната година околу 115. Намалениот број сметаат здравствените лица е поради ковид пандемијата, бидејќи од 2017-та до 2019-та година просечно се јавувале од 500 до 700 заболени во Кумановско.